Иницијативата Стоп за Усие ја објави програмата за денешниот Блокада Фест пред влезот на цементарницата во Скопје. Осумчасовниот протест ќе биде поддржан од повеќе диџеи и музички групи. Организаторите бараат дислокација на цементарницата и поставување мерни станици со јавно достапни податоци во реално време. На оваа тема во живо во вестите го вклучуваме Јорданчо Цветановски. Јорданчо, што друго велат организаторите? Така е, Тања, ние пред малку дојдовме тука на настанот Блокада Фест, кој за сега сѐ уште не е започнат, поради, како што рекоа дел од организаторите, гужвата што е низ градот и дел од луѓето што сакаат да дојдат на овој настан за сега доцнат. Меѓутоа, како што кажаа организаторите, разочарани се што од декември месец до сега ништо буквално не се сменило. И таа најава, нели, што имаше некаква можност за дислокација, па потоа истото беше повлечено. Се разочарани што работите во нашата држава, како што рекоа, многу споро се движат, меѓутоа се надеваат дека на овој начин, и велат дека ова не е само блокада, туку тие излегуваат заедно да го блокираат загадувањето и да покажат дека отпорот ќе биде гласен, солидарен и креативен. Меѓутоа, во продолжение да слушнеме што рекоа дел од организаторите. Идејата спојува две работи. Едното е самата блокада на фабриката, да покажеме дека сме силни, дека сме тука, дека нема да се откажеме од оваа борба, а воедно сакаме да го направиме забавно за сите скопјани да се пронајдат во истото. За жал ништо не е променето, затоа ги правиме овие работи. Значи, да беше променето, може немаше да имаме потреба да протестираме. Значи, сѐ уште е исто, не е помрднато од точка, не е направено ништо околу Титан Усие. Да, иницијативата беше во град Скопје, таа се изгласа и толку. Така, инаку за крај само, Бубе, да потсетам дека овој настан ќе трае, сега би требало да почне во секој момент, како што може да видите и нашите гледачи, полека се мести сцената, се подготвува бината, тапаните се подготвени, инструментите се подготвени и се очекува дека во секој момент бината ќе биде целосно подготвена со цел настанот да почне, а се очекува истиот да заврши околу 23 часот. Бубе, тоа се за сега сите информации од тука, повеќе информации во нашето следно информативно издание. Студио? Ти благодарам, те очекуваме. Јорданчо Цветановски за денешниот Блокада Фест, што ќе трае 8 часа пред влезот на цементарницата Усие.